Во Иран се одржуваат избори за парламентот и за собранието на експерти кои, според посматрачите, може да бидат решавачки за тоа дали Исламската република ќе излезе од дипломатската и економската изолација по неколкогодишните санкции. Ова се први избори откако стапи во сила нуклеарниот договор со светските сили. Станува збор за одмерување на силите меѓу приврзаниците на прагматичниот председател Хасан Рохани, кој го иструка нуклеарниот договор и кој најверојатно идната година ќе бара втор мандат, и конзервативците кои остро се противат на детантот со западните сили. Двете страни повикаа на масовен одзив. На повеќето кандидати кои се залагаат за реформи им е забрането да учествуваат на изборите, но тие ги повикаа нивните приврзаници да гласаат за сојузниците на председателот Рохани. Во прашање контролата врз парламентот, кој има 290 пратенички места и 88 членото собрание на експерти, тело кое одбира најмоќната фигура во Исламската република, врховниот лидер. За време на 8-годишниот мандат, ова собрание би требало да го избере наследникот на 76-годишниот Али Хаменеј, кој на оваа позиција е уште од 1989 година. И парламентот и собранието на експерти сега се под контрола на конзервативците. Во Иран и натаму владее голема недоверба спрема Западот, а тоа според посматрачите го користат конзервативците, кои го обвинуваат председателот Рохани за врски со западните сили. Затоа, како што велат, многу е важно тој да има парламент што ќе ги продолжи неговите економски реформи дома и неговите дипломатски напори надвор. Од друга страна, иранскиот политички систем е поставен така што голема решавачка моќ има така наречениот Совет на чувари, исламско судско тело и врховниот верски лидер, без кој не може да помине ниту еден нов закон. Тие всушност ставаат вето и за тоа кои кандидати можат да излезат на изборите. Политичките аналитичари во Иран ја истакнуваат важноста на овие избори за председателот Рохани, но и за иднината на земјата. Во постсанкцијската ера на председателот Рохани навистина му треба парламент што ќе му помогне во остварувањето на економските можности што се нудат по укинувањето на западната блокада, вели аналитичарот Хосейн Канани Могадам. И повеќето од иранците сметаат дека најважно им е подобрувањето на нивниот стандард. Сега најважно за повеќето жители е нивниот животен стандард. Тие имаат потреба од пристап до повеќето основни услови за живот. Но, за жал, нашата земја има висока инфлација. Владата тврди дека таа падна под 10%. Може би тоа е вистина, но луѓето немаат пари, вели Али Жито во Техеран. Со него се согласува и неговиот сограѓанин Муса. Сега најважно ни е економското прашање, кое треба да се реши што е можно поскоро. Од 80 милиони жители, 60% се под 30 години. Повеќето од нив се невработени.